Како парафискални давачки идентификувавме дел од локалните такси и надоместоци, на пример комуналната такса, така наречена фирмарина, административните такси, надоместот за уредување на градежно земјиште, кои општините ги наметнуваат на граѓаните и на фирмите, без при тоа да им пренесат некое право или се однесуваат на услуги што општините ги наплаќаат, но многукратно по повисока цена од вредноста на услугата. Значи, парафискални давачки се оние неданочни давачки кои исполнуваат еден од следните два критериуми. Еден критериум, ако на плаќачот не му пренесуваат право, ниту обезбедуваат никаква услуга, или вториот критериум, ако на плаќачот му пренесуваат право и му обезбедуваат услуга по многукратно повисока цена од вредноста на услугата. Во однос на парафискалните давачки, многу често нивното трошење и транспарентност е нејасно. Тие ја успоруваат деловната активност на субјектите и ние многу често апелираме дека мора да постои механизам за нивно превенирање, да не се појавуваат нови и во следниот временски период да се укинат постоечките, сѐ со цел да се подобри деловната клима. Резултатите од анализата на Finance Think покажаа дека административниот товар на компаниите е релативно поголем товар во споредба со финансискиот товар. Во административниот товар се опфатени времето потребно за усогласување, администрирање со парафискални давачки, време потрошено за подготовка на документација, време потрошено за поднесок и комуницирање со службениците и време потрошено за корекции.